ми претставува посебно задоволство и чувствувам голема радост што денеска овде во Муртино ја пуштаме во употреба детската градинка. Уште повеќе заради тоа што оваа прва детска градинка во населените места во општина Струмица. На дечињата што од утре ќе престојуваат во градинката, им посакувам идни убави детски денови, да ги минуваат згрижени во современи услови, опкружени со топлината и љубовта што ќе им ја пружат нивните воспитувачки и негователки и целиот друг персонал во градинката. Децата се нашето богатство, нашиот силен потенцијал и грижата за нив, за нивниот ран и правилен развој е нашиот врвен приоритет и оваа градинка го сведочи тоа. И не е само оваа градинка. За две години на територијата на целата наша земја изградивме или е во тек изградба и проектите со близу 70 детски градинки. Таква иницијатива за толку кус период не е забележена во историјата на државата. Пред неполн месец, министерката за труд и социјална политика Мила Царовска потпиша договори за грантови за изградба на нови градинки со пет општини во вкупен износ од 228 милиони и 100 илјади денари. Во новите градинки се отвара простор за 760 нови деца. За прв пат по долго време во нашата држава ќе се градат вакви големи објекти, бидејќи ја препознаваме клучната улога на предучилишното образование за раст и развој на децата. Инвестираме, почитувани сограѓани, во нови градинки, но исто така вложуваме и во луѓето кои ги обликуваат нашите идни генерации. Со зголемувањето на платите и јакнењето на компетенциите на кадарот во градинките, градиме вистински, квалитетно предучилишно образование кое ќе ги подготви нашите деца за животот понатаму. Само оваа година обезбедивме 1400 согласности за вработување во градинките. Почнувајќи од јунската плата, која што на поголемиот дел од вработените веќе им е исплатена, стручниот кадар во градинките доби зголемување во просек од 16%, што е околу 3000 денари во нето износ по вработен. Дополнително на тоа беа и 5% за покачувањето на јавната администрација. Со проширувањето на капацитетите на градинките и јакнењето на професионалните компетенции на кадарот, го подобруваме квалитетот на предучилишното образование на нашите деца. Раниот детски развој е клучен период за когнитивен и емоционален развој на децата, како и за стекнување вештини неопходни за тие да напредуваат во животот. Токму затоа, со секоја инвестиција во предучилишното образование, вложуваме во нашите најмлади, овозможуваме подобра иднина за нив и за целото општество. На крајот, сакам да се заблагодарам од името на државата, од името на нашите граѓани, на партнерите, Европската унија и Светската банка, кои финансиски ја поддржаа пренамената на овој објект, а тоа е бившата зграда на општина Муртино. Благодарам.